Друго каза се, вероятно би те вирусот присутен во природи и едноставно морамо се понашати во складу со биологија на нашата и со биологија вируса. Метеоролошки услови и лето ќе направите напоголни услови за живот вируса и тука сигурно би пат од тоа што става. Меѓутоа со порастот на лагери со низки температури таму во октомври, новември месеци, многу веројатно ќе се појави. Значи ми дан дале сигурно H1N1 кинески грип после колку години. Значи ти вируси се тука, јавно циркулишу, да се не стекне колешки имунитет. Значи било уредно, било вакцинирано, вируси ќе биде. Така да е привично, оптимистично очекивати да друго палата не ќе бути, бит ќе друга веројатно и те други тестот. Значи до година не имунизме, веќе и на луѓе